Јован Дојчинов е прво зимско засилување за третолигашот Брегалница од Делчево. Тоа што го најави Спортска мрежа во Едноминута спортски вести се оствари. Тимот ќе се засили со уште два до три играчи. Поранешниот репрезентативец на Македонија, Виктор Ангелов, е нов играч на Вуштрија од Косово. Македонскиот фудбалер Валјон Етеми ќе настапува за турски Игдир. Босанецот Алдин Хрвановиќ е нов играч на прволигашот Силекс. Елвис Маши ќе си замине од Гостивар, 30-годишникот продолжува во Малта во тимот на Флоријана. Матеј Андов е нов голман на Борец, доаѓа од второлигашот Охрид, целта на велешкиот второлигаш опстанок во Втората лига и затоа бара сигурност на голот. Третолигаш Опчиње го претстави второто зимско засилување. Станува збор за 18-годишниот Немања Нешевски, кој доаѓа од редовите на ланскиот шампион Куманово. Старт на зимските подготовки означи и речица за пролетната полусезона во Првата женска фудбалска лига, каде тимот ќе води борба за избегнување на бараж, односно за директен опстанок. Прволигашот Истатов во Снежно Пржино ги започна подготовките за пролетниот дел под водство на искусниот стратег Кирил Изов. Договорени се и пријателски натпревари. Благица Ступар го засилува Астибо од Штип, клуб кој избори место во плејофот, што беше главна цел, а со Ступар се засилува бековската позиција. Италија со нов висок триумф на светското првенство против Алжир, Франција со убедлива победа над Кувајт, а на голем триумф се радуваше и Словенија против Куба. Шпанија не виде мака против Чиле, домаќинот Данска во моќно издание против Тунис. Исланд однесе победа против Зеленортските острови, а пак Шведска беше пресилна за Јапонија. На триумф се радуваше Австрија против Катар. Една минута спортски вести на Спортска мрежа.